Сега да, си продолжиме со следните содржини кои што јас ги најавив, меѓутоа ве за оние кои што подоцна сте се вклучиле. Наш гостин ова утро е и Марко Виденовиќ, поет и музичар. Серија хуманитарни концерти во сеќавање на настраданите во Кочани, Мевлем. Нова е начинот на кој што, ако ништо друго, како можеме да помогнеме за оние кои преживеа, да им се подаде рака од срце и најмногу колку што можеме. Така да, Сузе, ќе видиме зашто поконкретно, нели, како ќе се одвива токму овој хуманитарен концерт кој што ќе го најавите, па повелете со разговорот и добре не дојдовте уште еднаш. Ти благодарам, Слободанче, добро утро и добре дојде за Марко Виденовиќ, наш драг гостин и пријател. Не само кога говориме и промовираме нешто ново од твоето творештво, од сите зборови кои течат и извираат непрестано и во добрите, ама и во лошите денови, туку и за она што е актуелно во нашава земја, болката и таа колективна трагедија која ја живееме сите. Добро утро. Да. Велат дека кога ќе се случи една рана или кога ќе се отвори некоја повреда или таа прераснува во рана, во старите времења, уште кога не постоела фармацијата, користеле мелеми или мевлеми. Мевлеми, да. Сосема символично и збор кој јас го прочитав на сите твои објави во твојот музички ангажман, уште пред да ни се случи трагедијата, ми дојде многу пријатно на душата кога видов дека Мевлем е она кое ти и твоите колеги го подарувате на публиката, но овој Мевлем и тоа како ќе биде потребен. И нашите молитви се упатуваат до секаде каде боли и каде се страда во овој период, да вистина таа музика им биде Мевлем на раните, на оние кои тагуваат, жалат и изгубиле за секогаш некој свој во оваа голема трагедија. Мевлем ќе го носите и надвор од земјава. Каде се ќе го носите? Да. Па Мевлем идејата е уште секогаш има оваа трагедија навистина огромна и не знам како кој Мевлем ќе помогне ние се обидуваме да бидеме Мевлем за луѓето во Македонија. Но таа песна насловена како Мевлем, која е уште пред неколку години напишана, јас ја напишав токму за тие луѓе кои повеќе не се помеѓу нас. Секој има некој таков и тоа е природен тек на животот, со тоа што кога ќе се случи ваква голема трагедија, тогаш ние уметниците навистина тогаш како најмногу да твориме, да пишуваме. И јас овие денови баш и тоа се прашував како дали е тоа проклетство некое или е некоја нужност, потреба која треба да им ја дадеме на луѓето, бидејќи сега дознавме, односно ние тоа го знаевме како да го преќутувавме, дека секој треба да ја работи онаа работа за која е стручен, за која Господ го создал. Ние уметниците сме создадени токму за убави нешта во животот, но и кога ќе дојдат оние неубавите. И со оваа трагедија, овој проект беше планиран уште претходно да се случи, но сега со оваа трагедија решивме да не ги откажеме тие концерти, да пробаме да помогнеме на сите оние кои се преживеани колку што можеме, а на луѓето во Македонија да им дадеме еден Мевлем со музика и поезија, со песни со кои ќе се обидеме да направиме да им биде колку може полесно. Ова ќе биде нешто што е процес што ќе трае на опоравување и не знам колку ќе се опоравиме. Сигурно ќе остане кај секого во свеста и подсвеста голема лузна. Затоа решивме сите овие концерти кои следуваат, веќе во сабота сега задутре сме во Белград и тој концерт ќе биде од хуманитарен карактер и ќе биде посветен на жртвите од Кочани. Потоа имаме концерт во Загреб, во Македонскиот културен центар, поддржан од Министерството за култура. Се враќаме на 9 април сме во Гевгелија и на 10 април сме во Скопје во Македонската филхармонија. Значи тој концерт е во склоп на камерните
концерти кои ги организира институцијата. И тука некако го завршуваме тој караван, мал караван на концерти, што не значи дека во блиска иднина нема да го повториме овој проект. Така, колку музичари се вклучени во проектот? Проектот е гудачко трио. Тоа се мои добри пријатели и колеги. Морам да ги споменам, сакам да ги споменам. Памела Велкова на виолина, Вери Цајтовска на виола и Ени Сали на виолончело. Јас сум на пијано и исто јас ги читам песните. Значи, секоја песна има специјално компонирана музика за истата и обратно. Некои од композициите имаат своја песна. И смислено е целиот тој концерт, концептот е да биде како една река, да тече, да публиката да ужива и во музиката и во поезијата. Така, и да си направи публиката една лична терапија, бидејќи кога музиката ќе ја поврзеш со зборови кои толку допираат, кои толку многу знаат на моменти да не освојат, некогаш и да не растажат, ние сме си направиле една психотерапија, мисли, чини на тој начин. И музиката и поезијата е психотерапија во секој случај, така да еве сега гледаме ние, мене ми е тоа така малку и жал што овие недела дена, 7 дена додека беа денови на тага, во Македонија се пушташе скоро на секоја телевизија класична музика. Класичната музика не е само за тага, класичната музика е и за среќа. Класичната музика, секоја уметност е многу важна, најмногу за најмладите. Ама ние тоа го знаеме, кои ја препознаваме убавината и големината. Меѓутоа, тука е многу пати и со тебе сме разговарале и во студио, и вон студио, дека многу треба да разбереме, треба луѓето кои се на тие позиции во образованието, во културата да разберат дека нашиве генерации се прегруп зборе осакатени, но да, така е, со сето тоа што им се дава да го гледаат, да го слушаат. Не е важно дали на телевизија, дали на радио, дали надвор во кафичи, дискотеки и слично. Ние сега, ако почнеме да го менуваме системот, бидејќи сега се зборува за менување на системот најмногу, нас кога ќе ни се случи нешто, ние тогаш ни текнува да го менуваме системот и за жал тоа кратко трае. Ние сега треба да почнеме да создаваме генерации кои ќе ги имаме за 20 на 30 години, кои ќе бидат, грубо кажано, понормални од ова што сме денеска. Да. Какви се твоите видувања? Дали младите кај нас вистина само во денови на жалост ја слушаат класичната музика? Доаѓаат ли млади генерации 15-16 години, за жал, како што и жртвите беа на таа возраст најголемиот дел, доаѓаат ли такви генерации на концертите? Има обиди од педагози, од мои колеги кои ги познавам и кои не ги познавам од другите градови, кои се организираат на концертите на Македонска филхармонија. Зборувам за оние концерти кои се за повозрастната публика. Детските концерти се посетени. Има обиди, доаѓаат, нормално не може да се очекува дека од 20-30 деца група, дека сите тие ќе уживаат во таа музика. И јас не уживам во секоја музика која ја слушам. Меѓутоа, има и такви многу кои за прв пат доаѓаат и слушаат симфониски оркестар. И таков тип на музика, па кај кои се буди некое чувство и некоја желба за тоа да продолжат да го прават. Има некој напредок, но тоа е многу мал процент. Мислам дека треба многу повеќе да се работи на тоа и пак ќе споменам, тоа не може ние да го правиме како институција, како филхармонија. Тоа треба самиот образовен систем да го промени. Така. Самите часови по музичко и по физичко исто така, и по ликовно најчесто се заменуваат со часови по математика, по физика, по хемија. Нема да бидеме сите математичари и физичари. Исто како што нема сите да бидеме уметници. И не треба да бидеме. И не треба, заради тој баланс и рамнотежа, што треба да се има. Така да, многу фактори се поврзани и тука се јавува тој проблем дека има луѓе кои не се поставени на
тие позиции на кои треба да се, за да направат стратегија како сето тоа да се промени. А тоа многу зависи. Ако слушате, пак ќе споменам, класична музика или джез музика или поп музика добра или рок музика добра, сигурно е дека нема да имаат младите таков порив да прават тоа што го прават. Да споменеме брзо возење или хулиганство, така да поинаку ќе се, мозокот е нешто што е се уште неиспитан до крај, до каде се може да оди и во позитивна и во негативна смисла. Значи треба да го разбудиме, да почне да размислува малку поинаку. Апсолутно се согласувам. Она што радува на социјалните мрежи последниве години е што ти, Ана Бунтевска и уште некои од оние луѓе кои добро ги владеат зборовите, ја враќате повторно желбата и страста за поезија на нашиве простори. Мислам дека до пред некоја година, еве до моментот кога се појави Драган Таневски, еве и Драган Таневски морам да го сврстам во тие луѓе кои ја вратија желбата за убави зборови, за убави стихови нанижани, така добро, така прецизно, така филигрански, да ти е мерак и задоволство да читаш и да ти е мерак да побараш каде има да се купи книга од Драган, од Марко, од Ана. Нека не ми замерате ако пропуштам и некои други кои што на вистина ја владеат поезијата. И она што деновиве, во овие денови, јас и деновите после официјалните денови, на жалост, пак ги сметам повторно за денови во кои не држи нас истото нерасположение, бидејќи ова не е расположение, не држат истите мисли, окупирани сме со секоја една ситуација, следиме сакале или не сакале, со првото отварање на телефонот веќе тебе ти надоаѓа некоја нова сторија, некој ново видео, некоја нова песна од бендот ДНК. И секој од нас си страда на еден свој начин, тоа и со претходната гостинка го разговаравме, но она што го пратев додека имав можност да те следам тебе, ти деновиве кај тебе се случи една експлозија. Да. Една експлозија од извадени зборови кои веројатно и ти не си знаел дека ги поседуваш. Дали инспирацијата ти е посилна во добрите денови кога ги имаме ние, во денови кога ни се случуваат убави настани, кога едноставно имаме ведри, светли, инспирирани сме од такви настани, или во вакви денови на тага, кога за жал не можеме со прости зборови, ниеден не е толку паметен со прости зборови да ја ослика оваа состојба која ја живееме. Па знаеш, пак ќе кажам, тој ден, тоа утро, прво беше шок. И неколку дена беше шок. Потоа почна да се меша, шок и тага. Извинете. Потоа почна да се јавува гнев. Измешан гнев, со шок, со тага и гнев. И јас кога прочитав што сум напишал во некои моменти, дури тоа и не личеше на мене. Навистина бев исполнет со гнев. Потоа се плашев дека оној најтажниот ден кога ќе дојде, кога ги испративме луѓево, кои не се веќе покрај нас, се плашев дека следниот ден ќе биде уште пострашен. Дека тогаш веќе ќе настапи безумието. Во тој период се обидов и мислам дека барем малку успеав да се смирам јас со сето тоа и да почнам да пишувам барем за оние луѓе. Јас секогаш велам и еден, двајца да прочитаат што сум напишал, ако успеам да допрам до нив на позитивен начин, навистина ќе бидам среќен, затоа што па тие ќе допрат до еден, двајца и тоа ќе се раши. Така да, за жал, во тешки денови изгледа дека најмногу твориме и правиме и пишуваме, затоа што не знаеме да ги цениме неубавите денови. Некако ги прескокнуваме. Мислиме дека вечно ќе траеме и дека убавите не знаеме да ги цениме. За убавите денови не знаеме да ги живееме. Ние се некако проживуваме, преживуваме. Ги претрчуваме. Или ги преспиваме, за жал. Ние не се радуваме на сивите денови. Сиви денови, еве, денес се врна и облачно.
Тоа не е тажно и тоа е тоа убаво. има убаво нешто, Тоа има да. убаво, во дождот има убаво. Ние кога ќе го видиме денот од сабајле, кога ќе се разбудиме, ако нема сонце, денес денот. Мојата пријателка кога врне многу вели врне берикет, Сузана, врне берикет. Точно. Така да не знам, може би тоа е така кај нас уметниците кога пишуваме, кога твориме во тие тешки денови, може би е добро за останатите луѓе. И ние од нас вадиме нешто што и нас ни тежи, но со тоа го претвараме во нешто убаво, па го даваме на луѓето за да им олесни. И може би затоа во тие денови треба повеќе да се не треба да ги има тие денови, Дај Боже никогаш дај Боже да ги нема, нешто но вакво, потребно е слично. да се твори повеќе. А оние убавите не смееме да ги заборавиме, треба секогаш да ни Јас само се молам да не заборавиме на оние на кои им требаме и после ден, два, 5 месец, 2, бидејќи ова е процес, ова е многу долг процес и тага која не може да се истагува за до 40 дена и така натаму, а на овие семејства и на овие деца кои се справуваат сега со милиони стравови и прашања имаат на кои чекаат одговори, со право ги чекаат одговорите, треба некој да биде тука да ги слуша или да им подаде рака, да знае дека не се сами во сето ова. Колку колегите од Фелата се организираа да бидеме поддршка? Па имаше доста организација, пошто многу од тие луѓе од музичариве и лично се познававме, имавме и соработки и навистина тоа не погоди сите. Така да ние минатата недела во Филхармонија и требаше да има проби за вчерашниот концерт кој беше хуманитарен. Јас не бев на таа програма, кога отидов во вторникот беше тоа. Колегите едноставно не беа во состојба да ги одржат доста пробите. коментари на твоите колеги дека тоа ќе им биде најтешкиот концерт во кариерата. И тие проби се откажаа, но луѓе во смогнаа сили за вчерашниот концерт да се одржи. Колку толку да можеме да помогнеме на луѓето и финансиски, но и на тие кои вчера беа на концерт. Да, тука ме поттикна да те прашам, знаеш како обичниот човек кој не ја разбира до перфекција или до детали класичната музика, па и не ја ни слуша, освен можеби на 1 јануари, кога сите сакаме барем на некоја минута нешто да дзирнеме, да кажеме дека и ние нешто видовме и слушнавме, мислат дека во вакви тажни периоди не е ништо страшно ти да одсвириш или да интерпретираш класично дело. Мислат дека е тоа нешто многу полесно од тоа да испееш некоја забавна или народна песна. Емоциите се силни на секој концерт. Значи, неважно дали е ден на тага или дали е среќен ден или било како. Секоја композиција, секоја симфонија, секоја пратња концерт е преполн со емоции. Тоа секој композитор дал голем дел од себе во сето тоа. И ние тоа, секој од нас на различен начин го доживуваме и преживуваме. Но во вакви тешки моменти, кога се случува вакво нешто, тогаш тоа е многу, многу, многу повеќе посилно отколку во останати концерти. Имало луѓе имало уметници чии блиски на денот на концертот починале и ги одржувале тие концерти. Да, со посвета, но со екстра сила која ја изнаоѓаме не знаејќи од Господ каде. ја дава во такви моменти. После тоа следниот ден е многу потежок. Тежок е, да. Следниот ден е многу потежок затоа што тогаш стануваме свесни. Тоа пак ќе спомнам, јас секој четврток кога имаме концерт, тука има многу емоции, адреналинот е на многу високо ниво. После концертот, па по 99% од случаите, ако не и 100, јас не можам да заспиам неколку часа од таа возбуда и дури и следниот ден ме држи. Сега кај секого има различен одбранбен механизам на организмот. Јас во принцип брзо заборавам кој концерт сум го свирал. Така да, и ако нешто лошо или добро се случи, доброто го паметам, тоа лошото некаде се потиснува. Одлично, тебе зборовите те напаѓаат, па затоа и не можеш да мислиш дали нешто било многу добро или не било многу добро, но јас сум сигурна дека наскоро ние повторно ќе се видиме во ова студио.
да најавиме и нешто ново и сигурна сум дека и припремаш нешто ново, која е твојата публика која од ден на ден е се побројна го очекувам. Морам да ти кажам дека и мене ми се мевлем вистински твоите зборови и твојата книгичка ми стои веднаш до мојот молитвеник. Каде е мојот молитвеник, таму е и твојата книгичка и многу често ми е голема поддршка и така убаво ми доаѓа кога си подпрочитувам нешто напишано од тебе. Марко, многу среќа ви посакувам, веќе утре рековме поаѓате за Белград. Посакувам да имате многу публика, да се соберат доволно средства кои што ќе бидат веднаш пренасочени таму каде што најмногу е потребно во периодов. Со ова ги поттикнуваме и подсетуваме сите граѓани, сите општествено одговорни компании, сите институции, секаде онаму каде што имате добра идеја да се реализира некој убав настан и да се направи донација, да се ги здружиме силите, сите заеднички и да им бидеме поддршка во овој период. Ниедни пари не можат да го надокнадат изгубениот живот, но некогаш средствата можат и тоа како да ја подпомогнат и така лошата состојба на многу македонски семејства. Ние знаеме како живеат повеќето македонски семејства во оваа наша убава Македонија. Ти благодарам многу што ова утро беше наш гостин. Ти благодарам и да се гледаме за убави работи. Да се гледаме за убави работи, да говориме за убави работи и секогаш да бидеш вака хуман, човечен, инспиративен и да те инспирираат во иднина поубави поводи, а не ова што за жал сите ние се уште многу болно го доживуваме.